Почнуваме со вестите. Населбата Сењак во Штип срдисена од кучиња. Тамошните жители бараат надлежните да преземат подитно мерки. Пред некој ден куче питбул нападнало и окасало старица, а имало и случај на напад од куче скитник на 4 годишно детенце. Кучиња скитници им го загрозија животот на жителите во штипската населба Сењак. Велат дека немаат мир и дека се небезбедни на улица. Стравуваат и за безбедноста на нивните деца. Жител на населбата вели дека едва е одбранил 4 годишно дете од напад на куче, а пред некој ден, среде бел ден, на улица куче укасало за нога 70 годишна жена. Але нападнало отецот се река, јас што беше таму, па го одбрни. А кучиња има многу. И не хигиенски е тук. Поплакаваме се една жена дека била нападната, колку ни ја не сум видел. Али кучиња се нова. Ја не отрча одбор него дете. Детенце 4 години. Не сме безбедни, страшно. А дека знаеш позади за тебе може нема да го видиш ке те задрс. Опасно е. Случајот со укасаната старица го потврдија во штипската полиција. Од нападот едва ја одбранил сопсеникот. Нека ги чуваат како треба, неврзани и без заштита да не ги изнесуваат на улица. Реагираат граѓаните од оваа штипска населба. Бараат надлежните да превземат мерки. Мислам полицијата да си преземе мерки, тоа да се заврши. Или го чува, или прибере некаде да преземе мерки. Сакаш да чува, сакаш. Тргни го на некого да не сме. Кучињата треба секој кој има куче да си го чува и да си е врзано, да не биде по улица пуштено. Ко треба да си ги изврзат сите корпи, да ги стават, да не ги пуштат. Тоа е чудо, ја он нека кажа. Треба да се знае со маска, со те култури што треба поредошно по закону. Ано они пуштили кучињата обрзани и тоа радни кучиња. Собствениците на оние поопасните кучиња треба да внимаваат и никако да ги изнесуваат надвор без заштитна опрема. Законот за прекршоците против јавниот ред и мир предвидел глоби. Домашните миленици може да се изнесат на улица, но не без заштитни маски. Надлежните порачуваат дека глобата според законот за прекршоците изнесува од 100 до 400 евра. Од почетокот на годината до сега на инфективното оделение во Штипската клиничка болница, лекарска помош откако биле укасани од куче, побарале десетина штипјани. Почнаа да се полнат амбулантите и младите и возрастните на удар на сезонските алергии. Братот и сестрата со психички хендикеп Зоран и Сонја Трајчеви почнаа да ја добиваат помошта во храна и облека од македонските фирми. Министерството за труд и социјална политика веќе презема одредени чекори за Зоран и Сонја кои живеат во крајно субстандардни услови среде Овче поле. Пристигнува помош во храна и облека до братот и сестрата Зоран и Сонја Трајчеви со психички хендикеп, кои живеат во напуштен објект на македонски железници во близина на железничката станица Овче поле. По приказната Црвениот крст и неколку светениколски фирми веќе донираа, а една поголема македонска компанија има намера да им обезбеди кревети, храна и да им ја плати сметката за струја. Немаме струја 2 месеци, исклучена ми. Од 5 јануари како што исклучија и толку што нема ни струја, на свеќе се греем само. Идам предавам се, молам се за свеќе да земам, што да правам. Братот и сестрата живеат во крајно субстандардни услови со социјална помош од 1900 денари. Отфрлени од зедницата, Зоран и Сонја во објектот немаат ниту вода, а околу него се шири неподнослива реа. Во овој објект живеат цели 40 години. Сонја пред повеќе од 1 месец доживеала мозочен удар. Во условите во кои живеат не може брзо да закрепне. Затоа и незиниот брат побара некој од државните институции или домови да ја сместат со цел да ја добие потребната нега. Министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими најави дека ќе преземат конкретни чекори со цел на Сонја да и се обезбеди сместување во државна институција додека не закрепне, а службите од Свети Николе ќе излезат на терен со цел да им се обезбеди дополнителна помош. Во продолжение на вестите една невообичаена, но мощна и убава тема. Досега само 20 штипјани го искористиле правото да користат породилно боледување наместо своите жени. Први на листата се татковците од Кочани, каде што за 2 години дури 5 мажи си останале дома за да се грижат за своите бебиња.
се зголемува бројот на мажи кои наместо жените користат породилно боледување. Голем е бројот на татковци кои одлучиле наместо мајките тие да ги чуваат бебињата. Официјалните бројки на Фондот за здравство укажуваат дека најголем број на татковци од Скопје го искористиле ова право. Полека се зголемува и бројот на припадници на посилниот пол и од источниот дел на државата. Во Источна Македонија, први на листата грижливи татковци се кочанци. Во последните 2 години, ова право го искористиле 5 мажи. Односно во 2015 година биле 2, а минатата година 3. Во 2015 ова право го искористиле вкупно 6 мажи, по 2 од кочани, пробиштип и штип. Што се однесува за 2016 промена во бројот нема. Минатата година породилно боледување користел 1 делчевец, 3 кочанци и 2 радовишани. Согласно Законот за работни односи, предвидено е 9-месечно породилно боледување да користи само мајката или пак само таткото. За разлика од кај нас, каде што ова е во зародиш, во западноевропските земји породилно боледување да користат и татковците одамна е во тренд. Најголема грижливост кон своите новороденчиња покажуваат татковците во Исланд, каде што дури 90% од нив остануваат дома, а потоа во Шведска, каде процентот на татковци достигнува околу 85%. И додека едни градат, другите уриваат. Вандали направиле голема штета на патеките покрај Брегалница и Отиња. Искршени се 20 столбови од оградата на новата велосипедска патека, а оштетен е и мостот на коритото на Отиња. Во текот на викендов непознати вандали искршиле 20 столбови од оградата на пешачката патека покрај реката Брегалница. Сите корпи за отпадоци се фрлени во реката, скршен е и мостот на река Отиња, а оштетени се и повеќе клупи во паркот во населбата Сењак. Информираше на денешната пресконференција директорот на јавното предпријатие ИСАР Ангел Бојаджиев. Штетата која ја направиле вандалите изнесува над 2000 евра. Граѓаните макотрпно одолуваат од своите пари, даваат, плаќаат даноци, ги плаќаат своите сметки редовно. Ние макотрпно работиме дење ноќе да направиме добри дела за самите граѓани, да може да се шетат на патеката, да уживаат у убавините кои што ги правиме. Меѓутоа, очигледно дека на некој тоа не му се допаѓа, а не се и самите свесни дека тоа се нивни пари и си ги уништуваат собствените пари. Против вандализмот реагираат и совесните граѓани. Тоа се направи се обаво, што народ замире и те кршиле 8 стубари скршиле натаму. Не е убаво да се крши. Тоа се направи се е добро за народот. Не е убаво. Не е убаво и не е човечки, тоа е грех на душата, не е убаво. Така, значи се што требаше, се што се пружи, се што се прави, треба да си го одржуваме. Бојаджиев најави дека случајот ќе го пријават во полициската станица во Штипи и се надева дека истражните органи ќе ги фатат сторителите на овој вандалски чин. Следна тема во вестите: синдикати. Жените не се вклучени во синдикалното организирање, ги нема ниту на лидерските позиции. Студијата на левичарското друштво Солидарност покажа дека во странските компании нема синдикално организирање. Причината ја гледаат во стравот кај работниците. Македонија важи за земја во која работниците членуваат во синдикати, но голем број од работниците и државните службеници по автоматизам стануваат членови на синдикатот, па дури некои од нив ниту знаат дека се нивни членови и оти месечно од нивната плата издвојуваат чланарина, покажуваат истражувањата на левичарското здружение Солидарност. Но тоа не кореспондира, не резултира во синдикално дејствување. Често работниците всушност и не знаат дека се членови на синдикати, затоа што автоматски доаѓа тоа. Она што ние го истражувавме е колку се застапени жените во синдикалното членство воопшто и не постојат едноставно информации за тоа. Ставреска забележува дека анализите од терен покажуваат оти жените кои се вработени во образование, текстилна индустрија, здравство и во други сектори каде што се доминантни, не се на лидерските позиции на синдикатите. Причините за да не се вклучат работничките според студијата е страв за да не се изгуби работното место. Голем дел е страв.
Голем дел е страф, ова како што кажав, значи има примери каде што дури учество во семинар кој е едноставно обука против мобинг или најосновните работнички права, дури такво учество се обесхрабрени работничките и работниците да учествуваат на такви семинари и постои страф едноставно за работното место. Тоа е една. Другата работа е генерално во Македонија постои недоверба кон голем дел од синдикатите. Не велам сите, затоа што има синдикати кои се функционални и добро работат. Ставреска од левичарското друштво Солидарност вели дека во студијата Жени и синдикат покажува дека жените од дипломатијата во синдикалното организирање се вклучени со 50%, додека синдикални организации на ниво на странски инвестиции воопшто и нема, а во овие компании е забележано и кршење на работничките права. За активностите на дел од невладините организации, Граѓанското здружение ЕХО покрај бесплатната правна помош во овој период активно действува низ активности поврзани со правното описменување на дел од граѓаните. Едукативно-хуманитарната организација ЕХО во овој период работи на активности поврзани со правното описменување на граѓаните. Најголем акцент се дава на социјалната заштита, но секако продолжува и бесплатната правна помош од страна на ЕХО. За таа цел беа изготвени алатки, прирачници во кои што граѓаните ќе ги добијат основните информации за остварување на одредени права, социјална заштита, социјалната парична помош, туѓата нега, постојаната парична помош, еднократната парична помош. Ова се активности во рамки на проектот Пристап до правда, значи паралелно со бесплатната правна помош што секојдневно се дава на граѓаните. Во следниот период, значи во овој месец во март, ќе направиме уште 2 работилници со цел да се направи и изготви стратегија за социјална инклузија за општина Штип. Ќе бидат повикани, поканети граѓани и локални институции и здруженија. Тоа е во рамки на Македонска активна платформа за социјална инклузија, како и повеќе истражувања во врска со вклучувањето на жените во процесите на истражување. Најчесто бесплатна правна помош од ЕХО бараат лицата од социјално ранливата категорија. Најчесто граѓаните се од социјално ранливите групи, значи корисници на социјална парична помош, самохрани, родители на родителски семејства, најчесто бараат совети, информации за како да остварат некое право на социјална заштита или како да заштитат право кога им е одбиено од страна на социјалните органи, за семејно-правни проблеми, за издршки. Инаку во март, ЕХО ги завршува и активностите поврзани со проектот за пристап на малите микропредпријатија до јавните набавки. Секојдневно расте бројот на пациенти кај кои специјалистите диагностицираат алергија. Најголем дел од пациентите се соочуваат со сезонската алергија. Аерозагадувањето, стресните ситуации, како и брзиот ритам на живот се едни од факторите за појава на алергиите. Пациентот својата здравствена состојба може да ја контролира само со редовно земање на терапијата препишана од специјалист. Неконтролирано кивање, затнат нос, црвенило и чешање на очите, но и во грлото. Ова се првите знаци дека станува збор за алергија. Со запролетувањето, први на удар се лицата кои се алергични на поленов прав. Бројот на лица кои покажуваат алергенос е во постојан раст и неофицијалните податоци говорат дека речиси околу 30% од населението има проблеми со алергиите. Зголемувањето на бројот на пациенти се должи на аерозагадувањето, како и брзиот ритам на живот, но и постојаните стресни ситуации со кои секојдневно се соочуваме. И храната што ја јадеме се прска со разни пестициди. Исто така, сето тоа се всушност потенцијални алергени. Загадувањето од моторните возила, сето тоа влијае за да се зголеми бројот на пациентите кои што боледуваат од алергиска астма, а воедно да се зголеми бројот на атопиите, односно склоноста кон алергиите. Од голема важност за пациентите е да можат да разликуваат настинка од алергија. Новитетите во медицината овозможуваат нови методи и медикаменти со кои може да се ублажат секојдневните симптоми. Дел од терапијата се наоѓа и на позитивната листа.
Алергиите се уште не се лекуваат, но состојбата на пациентот може да се контролира со редовно земање на терапијата препишана од специјалиста. Вчера ја прославивме Прочка, а денеска е чист понеделник, прв ден од велигденските пости. По обичај, во домовите на верниците се приготвува бело постно гравче, а домакинките почнуваат со пролетното чистење на домовите и подготовките за големиот христијански празник Великден. Денеска е чист понеделник, ден по Прочка, кога и започнуваат големите великденски пости. Православната црква за овој ден одредила строг пост. Верниците кои веќе се подготвиле за првата недела од постот, доколку сакаат да се пречистат, ќе мора да се придржуваат кон строг пост. Тоа значи да не јадат ниту храна со зејтин, се пречистуваат другата недела на Тодорова сабота. Започнувањето на постот значи дека од понеделник треба да почнеме да постиме од понеделник до петок без масло, сабота и недела со масло. Во средите и петоците ќе се служат претходно светени литургии, кога ќе можат обично во тие денове они постарите и децата да дојдат на причест, а дека другите верници ќе дојдат на причест на Тодорова сабота. На првиот ден од велигденските пости на чист понеделник домакинките приготвуваат бело постно гравче без зејтин. Потоа почнуваат со средување на домовите и подготовките за празникот Великден. По обичај на овој ден се вријат садовите во кујната да се измијат и испоснат од мрсната храна. Порано тоа се правило со брашно или пепел, а садовите се вриеле во аранија. Неделата после Прочка се нарекува и чиста недела, од која што посебно значаен е понеделникот, кој што се нарекува исто така чист понеделник, каде што обичај е домаќинките да извршат генерално чистење на домот, а пред се и најмногу се посветува внимание на чистење на предметите кои што служат за приготвување на храна, да се исчистат од масните наслаги. Постот не значи само одрекување од храна, важен и духовниот пост. Најбитно е верниците да знаат дека не е постењето само со нејадење на одредена храна, туку зголемување на молитвата и духовната состојба да подигнеме на највисоко ниво, за да очистени, испостени и духовно и телесно го дочекаме славното Христово воскресение. Од Прочка до Великден Светата црква не венчава младенци, зашто според црковните канони, тоа е време на пости, кога човекот се подложува на духовно и на телесно чистење, за да се доближи до Бога. Пред минутите предвидени за спорт од полицијата оваа вест. 2 кражби на пиштоли пријавени само овој викенд во Штипската полиција. Првата е од сеф во канцеларија на директорка. Крадецот делувал со погоден алат, го скршил стаклото пред да влезе внатре, а од таму освен што го украл пиштолот, заминали со мониторот, персонален компјутер, ловни патрони кои биле во фиоката на металниот сеф и со околу 6000 денари. Вчера бил украден пиштол и на улицата Широк дол во Штип. Крадецот влегол, отворајќи ја ролетната на прозорецот и откако извршил пребарување, го зел пиштолот што го нашол, а се почестил и со LCD телевизори, алат за работа. Му причинил штета на домаќинот од околу 1000 евра. Полицијата е во потрага по сторителот или сторителите на кражбите на пиштоли. Кражбата на пиштолот подрум на стамбената зграда на улицата Булевар Јанаво на селбата 8 ноември, секторот за внатрешни работи Штип ја расветли, а фатен е и крадецот на ловечкото оружје од куќа во пробиштипското село Бучеште. Спортскиот блок го почнуваме со фудбал. Екипата на Штипска Брегалница доживеа нов пораз овој пат од Пелистер во Охрид со голови кои ги прими на почетокот и на крајот на надпреварот. Нов пораз доживеа и играчите на Брегалница, пошто полека но сигурно се руши надежта за опстанок во првата македонска фудбалска лига. Иако минимален, изразен со резултат 2:1, ова е болен пораз за штипските плави и кој повторно доживеа со играч помалку. Брегалница уште од третата минута играше со играч помалку по исклучувањето на голманот Коветич. Стрелци на головите за Пелистер беа Илиовски и Силва,
а за Брегалница стрелец беше Далчевски. Еве ги комплетните резултати од ова 20-то коло. Шкупи Работнички 1:1. Ренова Македонија Ѓорче Петров 2:2. Пелистер Брегалница 2:1. Силекс Победа 2:0 и Вардар Шкендија 3:1. Табела. Вардар е прв со 47 бодови, втора е Шкендија со 40, трето место Пелистер 33, на четвртото Работнички има 32, петтото и шестото место го делат Ренова и Силекс со по 27 бодови, седмо место Шкупи 17, осмо место Победа 16, исто толку на деветото место има и Македонија Ѓорче Петров. На 10-то и последно место Брегалница со само 11 освоени бодови. Еве да најавиме фудбалски настан кој ќе се случува на почетокот на следниот месец. Во среда, 1 март, во Штип ќе се одигра првиот полуфинален куп надпревар помеѓу екипите на Брегалница и Пелистер. Надпреварот ќе се одигра на градскиот стадион и за прв пат во фудбалската историја на Штип под светлоста на рефлекторите, односно со почеток во 17 часот. Во вториот полуфинален меч се среќаваат екипите на Вардар и Шкендија. Започна пролетниот дел во третата фудбалска лига Исток, во која екипите кои конкурираат за највисок пласман остварија победи. Успешен старт со победа има и играчите на Китго Пехчево на жешкиот терен во Виница. Пролетните фудбалски возбудувања започна со победа за третолигашите од групата Исток, кои го сочинуваат самиот врв на табелата. Екипата на Китго Пехчево на гостувањето во Виница забележа минимална, но сосема заслужена победа против одличниот млад тим на Слогио 1934 изразена со резултат 0:1. И двете екипи прикажа добра игра, со што ги задоволија вкусовите на гледачите кои во голем број дојдоа да го следат овој надпревар. Стрелец на единствениот гол на надпреварот беше Мартин Димовски во 30-та минута. Еве ги комплетните резултати од ова 16-то коло. Овчепале Тиверија 2:0, Работник Џумали Осогово 0:1, Беласица Брегалница Голак 9:0, Рудар 1947, Плачковица 1:7, Каменица Саса Василево 3:0 и Слогио 1934 Китго Пехчево 0:1. Слободни беа екипите на Малеш и на Напредо Здравје Радово. Табела Беласица е прва со 42 бода. Второ место Плачковица 36, трето Каменица Саса 34, четврто место Овчеполе 31, петто место Осогово 30, шесто место Китго Пехчево 25, на седмото место Напредо Здравје Радово има 21, осмо место Брегалница Голок 18, деветото и десетото место го делат Работник Џумали и Тиверија со по 17 бода. 11-тото и 12-тото место го делат Малеш и Василево со по 15 бодови, а на последните две места 13-то и 14-то Слогио 1934 и Рудар 1947 со по само 10 освоени бодови. Женската екипа на УГД Студент доживеа пораст на домашен терен од Наковски волеј, додека пак машката екипа во Штип славеше победа против Вардар. Измешани беа чувствата на штипските љубители на одбојката во двојниот програм во рамките на машката и женската Суперлига на Македонија. Најнапред одбојкарите на УГД Студент се надминаа себе си и ја победе екипата на Вардар Скопје со резултат 3:1 во сетови. Во останатите средби се постигнаа следните резултати: Шутова Борец 0:3, Промишти Плешок 3:0, средбата Лирија Струмица ќе се одигра на 3 март. Екипата на Пробишти е прва со 24 бодови, а УГД Студент е на седмото место со 7 бодови. Во вториот меч во Штип, женската екипа на УГД Студент неочекувано загуби од Наковски волеј со резултат 1:3. Во останатите средби се постигнаа следните резултати: Македонија Макс СВСК Куманово 3:1, Пелистер волеј Универзитет Тетово 0:3, Јанта волеј Бамикор 3:0. Екипата на Јанта волеј е прва со 23 бодови, а екипата на УГД Студент е на 5-тото место со 9 освоени бодови. Почитувани гледачи, исто се на крајот на оваа информативна емисија. Оваа најава во врска со нашава програма, веднаш по завршувањето на информативната емисија, ќе можете да ја проследите специјалната репортажа
на фудбалскиот тим Кит Го Пехчево и надпреварот што го одигра со екипата на Слога 1934 во Виница, како и за комплетните резултати и табелата во третата фудбалска лига Исток. Бидете и во продолжение со програмата и следете се она што е предвидено на истата. Имајте пријатна вечер.